Добро, Блаже, разбираш. Аман! Е, аман бе? Се јас викам аман, ти викаш аман. Добро, оддека оваа депресија толку, разбираш? Е, Рики, Рики, текнува ли ти пред 20 и кусур години кога бееме у тоа кооперацијата, у тоа дискотеката? Не. Кога ме заупозна со таа убавата со Кики, што беше едно девојче. И как може да не ми текнува, бе, те се како вчера да беше. Знаеш, оти ја не изудвараше, а оти ја сакаше за озбилно да повидам. Знаеш, оти сум јас многу речица од тоа. И како не ми текнува, разбираш, баш кај што јас, Блаже, разбираш, многу читам од уста. И цело време те пратех и се може да замислам што се си изнакажал таму. Оти многу те биваше, разбираш. Фанаме се. Фанаме се, одеме за озбилно. Знам, разбираш. Многу убаво. Знаеш, оти Има ли поубаво да одеш за озбилно, бе? Ти знаеш, оти ја у тоа време бе многу препотентен. Е, како не ми текнува, разбираш, ти сакаше на мене дома да ми демонстрираш, ама дип другари многу, разбираш. Не сум бил кај те. И на вечер кога одееме со тоа 1300 со колата на тате и на тоа висуравнинката тамо, знаеш де? Дека шо панорамата, де? Еве. Кога водееме љубов. Блажо, јас не сум бил присутен, ама може да замислам ти каков уметник си кога водиш љубов, разбираш. И може само цело време сум те поддржавал. Поддржавал. Е, поддржавал. И татко и со пишчола на џамо кога ми застана. Та, вика, ти знаеш ли она колку години има, бе? Како не ми текнува, Блажо, разбираш? Знаеш колку се нервирам, како не бех тамо, разбираш? Одзад да му дојдам, да кцам една, му го фатам пишчол, му кажам, на кој ти му ставаш пишчол на главата, ме разбираш? Ти не беше тамо. Не бе. Вика, воа девојче има само 15 години, бе, ти или сега ќе го женеш, или ќе те обвинам за силовање и има да одеш затвор 25 години. И ти сега зашто сум у депресија? Човек, тамо, бе, то тера ти ми го расправа. И добро, и шо депресијата, шо? Шо депресија, еви, да лежеше затвор, тачно на денешен ден ќе излезех и сега ќе бех слободен, разбираш. А сега шо, бе? Со извинение.